Благодарам, Исо. Нини го донеса може би целиот свет на дланка, но ни ги донеса сите оние најважни поинти околу случувањата во Каталонија последниве денови и последниве години, може би. Е, сега е време за отворање на првата тема во нашата отворена утринска програма, наречена информација, точна и навремена, или ИТН. Одиме натаму со отворањето на оваа тема. Навистина интересно, вели вака. Дијагнозата аутизам не значи крај, туку само почеток. АБА е развиена метода и практика за ефективно и добро учење и облици на однесување. Ве поканувам и сите вас заедно, како што ви кажав и во самата најава на оваа утринска отворена програма на телевизија Нова, да прашуваме. Овде со нас е психологот, гештал-терапевт Ирина Николовска. Добро утро, добро ни дојдовте во студиото на телевизија Нова. Да им ги кажам само телефоните на нашите гледачи, па започнуваме со разговорот. 2402-002 и 2402-005 се телефоните на кои што ве очекувам, заедно јас и вие да поставуваме прашања. Вие може би со по-конкретни прашања, доколку имате и свој пример на аутистично дете. Ирина, зошто АБА метода и зошто е толку ефикасна за почеток на овој разговор? Така. АБА методата е една развиена научна гранка, практика, која во светот и во Европа се користи многу. Кај нас, за жал, се уште не е заживеена и не е развиена. АБА методата е всушност метода која работи на стекнување позитивни облици на однесување, а намалување на оние негативни облици на однесување. Зошто е најефикасна? Многу е структурирана, работи со цели задачи, има многу конкретни алатки, техники, интервенции кои ги користат АБА терапевтите, а исто така станува збор за гранка која е научно најцврсто докажана по незината ефикасност. Исто така се препорачува од Американската асоцијација на педијатри како примарен третман. Во однос на аутизмот, АБА интервенциите се научно докажани, тоа веќе го кажавте, како најефикасни во развојот и за намалување на несоодветни и ризични типови на однесување. Так. И сега се прашувам конкретно, читајќи го на што ми го пративте, нели, за да се подготвам никако за овој разговор и јас, сватив дека, нели, тоа се конкретни задачи, или работа на родителите и децата или на оние кои што ќе ја спроведува, да речеме, таа АБА метода. Но вели дека таму може да се појават и ред на, да речеме, несакани работи, како, да речеме, нервоза детето, така, па нервоза кај родителот и така натаму, значи начин или типови на однесување кои што веќе се научени и совладани. Може ли вака поединочно како изгледа тоа да се биде дел од тој, да речеме, вие имате работилница некаде февруари, која што така, се случи 2018 година, но јас би сакала ева еднаш сега, па може би уште еднаш во декември месец да ни дојдете повторно, за да ги информираме гледачите така, што е она што ќе ни се случува до февруари. Сега, како изгледа процесот на терапија или кои се облиците на негативно однесување? Ајде, како изгледа процесот на терапија? Така, најчесто се започнува со обсервација на детето, односно неговото однесување, за да може да се постават цели, задачи, во која насока да се работи. Треба да се движи. Кои вештини да се развиваат, а кои облици на однесување, доколку има некои негативни облици на однесување, кои да се намалуваат. Така. Тоа се прави, значи, си има различни техники, потоа се започнува со детекција на сите оние мотиватори кои го привлекуваат детето, за да се искористат како мотиватори, како награда за она што во процесот на стекнување одредена вештина. Сето тоа си е структурирано, како што кажав, си има прва фаза, втора фаза и така натаму, а пота, откако ќе се детектираат оние мотиватори, може да биле било што, музика, балончиња, храна, било што, кој ми го привлекува вниманието на детето, за потоа чекор по чекор да се совладува одредена вештина. Таа може да биде сложена, едноставна и така натаму. Најчесто се работи еден на еден. А терапевтот исто така може да го обучи и родителот, затоа што е многу значено да не се задржи само на маса еден на еден додека работат терапевтот и детето, туку тоа да се продолжи и во домашната атмосфера, на училиште и така натаму. Добро. А кои се тие негативни ефекти кои што ги споменавте, нели, пред облици на однесување кои може да бидат проблематични и да влијаат на квалитетот на живење на детето или на лицето со аутизам, со типичен развој без разлика, значи може да биде повредување, самоповредување, повредување на други лица, значи несоодветно однесување во јавна средина и така натаму, тантруми и различни други.
Зошто ава методата, ако е толку ефикасна како велите вие, не дошла до сега во Македонија? Истото и јас се прашувам. Да. Значи, станува збор за метода која се изучува долги години. Да, значи не е едноставно да се стане аба терапевт, ни уште помалце аба тренер. Исто така оваа техника не е ниту ефтина. Значи не е магично стапче, потребно што е нас ке ни направи чудо. Да. Така, значи треба да се влезе сериозно во тој процес. Многу е структурирано, значи тврда научна да не речам. Има многу дата, многу бележења, има статистика и така натаму. Ние она што сакаме да го пренесеме во Македонија е колку што може помалце тоа да се сведе на минимум, да, за да се удари акцент на самите адактики и активности. За, да, за однесувањето да се повари, да, така. Значи не е едноставно да се стане аба терапевт. Па токму и затоа, верувам кај нас... Не дошла до сега. Да. Се прават напори. Имавме и минатата година обучувач од Америка. Оваа година, значи, се обучувачка од Германија. Од Германија, да. Кога се, всушност, тие работилници? Кога ќе се случи ова? Значи, оваа работилница ќе се случува 14, 15, 16 февруари. Добро. 2018. Меѓутоа, започнуваме уште сега со промоција. Да, за неколку пати да ги подситиме или да. Да ја кажаме што нуди таа. Така, за да се формира група и да се започне. Понатаму се има идеја да се започне со сервис, кој ќе нуди аба услуги и на родители, на професионалци, институции, така што идејата е малце поголема и сакаме малце да ја заживееме повеќе. Така, како психолог, истражувајќи ја целава работа, какви се оние инсирти кои што ги гледате, какви се примерите на децата, да речеме во Америка, велите таму е најзастапена или најмногу се применува? Така, која разликата да речеме од детето од нели вели не се секирате дека детето нели има аутизам, тоа не е крај, тоа е само почеток. Да, ве разбирам. Да. Значи многу е значена тука раната интервенција. Прво раната детекција, добре, а потоа и раната интервенција. Значи многу често се случува кај нас, верувам дека и во странство, меѓутоа особено на нашиве простори да се лута долго време. Додека детето да добие вистинската дијагноза. И дијагноза, а понатаму и третман. А, третман. Да. Додека надвор, видите, многу е специфична оваа метода. Пример во Америка, дури през да се диагностицира, многу родители ја применува, затоа што не е само за аутизам. Ова е метода која работи на процесот на учење, а ние учиме се, и на однесувањето, на промена на однесување, која ќе ни го направи животот по-квалитетен. Така што таму дури се започнува уште пред било каква диагноза да се направи, затоа што едноставно допринесува за развојот на детето. Понатаму, а особено доколку па се диагностицира со аутизам или слично или друго первазивно нарушување. Кај нас се чека долго време и се испушта тој еден златен период кога може да се направат многу добри ефекти. Кога се најдобрите ефекти од АБА методата? На почетокот, што значи почеток? Значи, доколку се почне со третман пред третата година, а пред третата? Да, се постигнуваат резултати со 70% успешност од оние цели кои се поставени. Тоа е солидна бројка. Навистина солидна бројка, да. Дали стигнавте до сега до некои родители на деца со аутизам? Што велат тие? Дали некогаш прочитале, слушнале ли за АБА методата? Сакаат ли, заинтересирани ли се за овој пат да го одат? Нашите родителите кај нас, па и професионалците, се и заинтересирани, се информирани, знаат што значи оваа метода. Дури во рамки на формирањето на групата, педијатри и од соседна Србија ни се обратија, затоа што не само во Македонија, туку и на Балканов се ретки овие обуки, надвор се исклучително и скапи и така натаму. Значи, интересот постои, родителите се свесни, професионалците се свесни, меѓутоа, потребно е уште повеќе, нели... Да се зборува. Да, да, да. Да, да. Добро, има време до февруари, имаме време за нели стекнување на луѓе кои што ќе дојдат и ќе ни кажат што е она. И кои ќе имаат некоја корист од сето ова. Така е, да. И сега работилницата колку време ќе 3 дена колку што ден, ви да бидат? 3 дена и тоа ќе биде доволно за потоа тие сами или секој од нив сам како родител да речеме да ја употребува дома или вака, значи, во текот на оваа работилница, присутните ќе имаат можност да се запознаат со основите на АБА теоријата, ќе имаат можност за многу практични вежби, студии на случај, видеа, да ги споделат своите предизвици во домот и на работното место и да добијат одговор на нивните прашања. 3 дена се доволни за да ја совладаат основата и да знаат во која насока да одат, меѓутоа секако доколку сакаат да ги
прошира тие знаења и вештини, понатаму ќе имаат можности за работа под супервизија, консултација и така натаму. Тоа е целата идеја всушност на оваа работилница, да се направи еден пат каде што ќе може во континуитет и да се едуцираат луѓето и да ги применуваат сите тие знаења така. од ова метода. Супер, добро. И во очекување може би да се јави некој на оваа тема. Можеме да позборуваме и за една друга работилница која што ќе ви се случува сега во ноември. Така, сега во ноември. Да. Како да не се изгубиме себе си кога ќе изгубиме некој значаен, прашувате вие, и одговорот го имате? За одговорот ќе зборува нашата колешка од Србија исто така, Сузана Крстич, која е гештал психотерапевт, таа работи интегративно и се одлучивме да склучиме соработка со неа, да ја поканиме кај нас и да зборуваме за да работиме нашиот личен развој на оваа значајна тема, затоа што секој од нас во текот на животот, за жал или за среќа, како да кажам, таков едноставно животот се соочил со оваа тема загуба на блиска личност или па сепарација, раскина некаков однос кој може и тоа како да ни влијае во одреден период на задоволството и квалитетот на живењето. Така што тоа ќе се случува сега во ноември. Повикот е направен, групата веќе се формира и секој кој сака, кој го интересира оваа тема, без разлика дали лично или професионално, и професионалците особено е значено за сите психолози, психијатри и така натаму во областта на менталното здравје, да се соочат лично со оваа тема и да поработат на себе си. Добри, кога сте ни тука, нели како психолог, ќе ни кажете кои се начините како ние да се помогнеме себе си? Еве, првите постапки или првите чекори? Првично е личноста да се соочи со оваа тема. Аха. Да. Со загубата. Така. Да научи како од негирање до прифаќање, а целиот тој процес меѓу има доста. Тоа може да го направи преку поддршка на блиски, само поддршка, консултација со професионалец од областта на менталното здравје. Така што има многу што да се работи, многу е тешко, знаете, генерално да се нафрлаат зборови, за да не се отиде во погрешна насока. Значи, како да се мине ни сите фази, значи, поентата е во тоа да се мине здраво. Ние не можеме да отфрлиме, не можеме да отфрлиме, да не се соочиме со тага. Ние и треба да се оттагува. Него целата поента е како здраво да се мине ни стој процес преку поддршка и преку самоподдршка. Можно е здраво да се мине ни стој процес, да не се само повредиме, не во буквално, туку нели. Болката не можеме ние да ја нели одсечеме, да и трнеме, да се ја фрлиме и нели сето тоа. Меѓутоа и тоа како може да се преработат овие работи во себе. Да. Кога ќе дојдат луѓето да побараат помош кај вас, што им велите прво? Дека треба да поработат на себе или веднаш се започнува? Има ли гард кој што од секој од нас го става кога ќе дојде на таков? Зборуваме за терапевт клиент. Да, психо, да. Што е најзначено? Значи личноста, да, прво е значено што побарала помош. И тоа да се цени, тоа е прв чекор кон. Да, и тоа многу значи дека без разлика колку пружа или не пружа отпори, дека таа сака да се помогне. И сега има различни начини како да се оди во тоа. Една битна работа е личноста да преземе одговорност за себе. За што и да се случува. Без да преземе личноста одговорност за себе си, тешко дека било кој пат ќе го изоди. Така. А различни, тоа е поентата, а различни се начините како да се дојде до тоа. Така е, да. И потоа, кога ќе тргне се, кога ќе тргне во нели гледаме сега една серија, така ли изгледа тоа? Така ли изгледаат тие третмани? Да. Многу е добро, мене ми се допаѓа кај оваа серија што ја доближува темата на колкава е потребата да се воопшто да почнеме да разговараме сите дали ние и колку ни е потребно. Да. Значи, добро е што се отвара оваа тема, што психотерапијата веќе не е табу, туку е дел од нашиот личен развој. Ние кои имаме проблем со запа, одиме на стоматолог, кои имаме проблем со некој друг, орган, идеме на специјалист, исто така и душата наша има потреба и од чистење, и од нешто да сработиме кај себе, така што мене ми се допаѓа тоа што се отвара оваа тема и луѓето се се по отворени кон терапијата. Не изгледа баш така. И исто така и различни професионалци различно работа. Значи има различни психотераписки правци и секој е различен од друг. Целите се слични кај сите, меѓутоа начините се различни. Да, се применуваат повеќе техники, да.
не изгледа токму така, но убаво е сепак што се отвара оваа тема. И колку е убаво кога никој, кога ќе дојде или со болна душа, како велите вие, и потоа ќе си замине по таа психотерапија со подобро ментално здравје. Така, колку е убаво тоа за еден психолог? Прекрасно. Да? Да, мислам, сепак тоа што се го чини личноста кај себе, клиентот, значи терапевтот е само усмерува и користи своите вештини. Ги користи своите вештини за да му помогне на лицето да се помогне само на себе. Така што и сето тоа што ќе го стори таа личност е незино, не на терапевтот. И нивото кое ќе го достигне е пак негово, не на терапевтот. Така што ако мене лично ме прашувате, тоа мислам стварно е прекрасно чувство и како што вели мојата менторка и терапевтка, бидејќи ние јас сум во процес на едукација и работиме лично со психотерапија, вели клиентите треба барем да излезат посреќни од вашата канцеларија од тоа што дошле. Е, супер, да. Хајде да видиме дали ќе биде задоволен со одговорот и нашиот гледаш доколку има прашања свое. Добро утро, кому? Ало, добро утро. Добро утро, повелете. Најпрво поздрав за вас во студиото и да ви кажам дека ме заинтригира темата, иако доцна се вклучи. Така. Наслушнам дека се говори за аутизам и сега дали господијата е психолог или психијатар, не знам, не уснав тоа. Психолог. Разбирам, психолог, добро. И вака, темата со аутизам значи е одлична и јас се сакала да прашам дали има некои центри каде може доброволно да се вклучат луѓето во помошете за тие дечиња, било како, значи на најразлитен начин, едукативност или разговор со нив, или дружба, било што не знам. Добре. И следно ќе се надоврзам на разговорот со турката, психијатрот, психологот, значи во однос на тоа за душата кога не боли, тоа се во ред, меѓутоа, во нашите православие има еден термин, се вика исповед, и поголем лекар од духовниот отец се извинувам, не навредувам, во секој случај, нели, медицината и таа која се дадена, меѓутоа, кога луѓето ќе отидат на исповед, токму тогаш излегуваат исполнети, олеснети, очистени и знаат дека Господ Бог им простува се што на нив им тежало во текот нели на тие изминати години. Пак ќе нагласам, не навредувам, сепак медицината си е кај нас многу признаена. И само би се надоврзала дека тие две работи, психологијата со исповедта се поврзани и ќе додадам дека има една многу убава книга Униние, депресија, поврзана со доктор, психолог кој ги лекува луѓето од докторски аспект и од страна на православијето. Значи, тука лекот е целосен. Добра. Ви благодарам. Ви благодарам и вам. Да, ви благодарам и вам за овие две прашања. Ја само да ви кажам дека нели секогаш убаво да се слушнат различни ставови. Веројатно е најдобро секој од нас да си го пронајде својот собствен лек, ако е тоа исповета, вашиот лек, нели, може би е најдобар за некој нешто друго, така за некој нешто трети и така натаму, но важно е самите да се обидеме барем да си помогнеме. Сега прво нели не гледало од почеток и не знае дека зборуваме за АБА терапија или метода, но прашува таа дали воопшто може би ви треба некаква помош во однос на работа со тие деца. Имате ли потреба? Не знам сега, не толку сватив. Не знам така сватив. Дали може некаде волонтерски така, да се приклучи, како добро разбрав? Мислам, прекрасно што има таква мотивација така, да може да помогне на некој ако има потреба од помош. Јас не би сакала да наведам на погрешно место. Има многу центри во нашата држава кои работат во оваа област. Сега токму волонтерски, колку е соодветно, не знам. Стоглед на тоа што во овие центри работат професионалци, значи... Мора да имате некакви, да, така, некакви признаења, тоа би било подобро. Да. Може да се обратат во овие центри, па самите оние кои раководат со нив да определа дали е соодветно или не и каков тип на поддршка или волонтерски ангажман е добар. Да. А во однос на второто прашање, си благодарам што се јави, што го сподели своето лично искуство. За некои луѓе на вистина тоа може да биде голем, како да кажам, поддршка, начинот, смислата, да им биде поголемо отколку било каква во религијата, значи отколку било каква
психолошка подршка. Ја само би кажала да го следи тоа што срцето ја го вели, својот пат и убаво што го сподели тоа со јавноста, на некого може ке му дојде до уво или до срце. Така е, да. И сега кога викен или сме пред крајот на ова наше дружење утринско динеска, значи споменуваме уште еднаш, АБА метода не е магично стапче, но ќе им помогне на сите родители и на сите психолози, на сите луѓе кои што сакаат да, така професионалци кои што сакаат да работат во областа на оваа област, или за децата со аутизам и не само аутизам, така, децата со уште две болести беа споменати, сега ќе ми помогнете. Значи, било кои остапки во развојот, да, добро. Первоцелината нарушување, но и за деца кои што немаат никакви проблеми во развојот, колку што разбрав јас, така. И за типичен развој, и за типичен развој со проблеми во однесување, затоа што готово за однесување, значи. Однесувањето, како да го подобриме однесувањето, далеку е, нели работилницата, но господјата од Германија која што ќе ни дојде, веројатно има многу што да ни каже и да не запознае со ова АБА метода. И сега навиваме таа навистина да стане нешто што ќе дојде во Македонија на голема врата и зошто не, ако е толку добра, да почнеме да применуваме и да имаме добри бенефити. А околу ова само кажете ми кога е работилницата, како да не се изгубиме себе си, кога ќе изгубиме некој значаен? 9 ноември. 9 ноември. Да, веќе е во текст ставањето на групата, може да не се обратат на Психоинтегра и Психоинтегра ОРГ за да се пријават и да станат дел од групата и да ги добијат сите информации дополнителни, значи за нивното учество. Би сакала само на кратко околу вашето прашање во врска со магичното стапче, затоа што мене ми е значено да допре до родителите, бидејќи навистина е тешко кога се нуди магично стапче, а понатаму се соочуваат со разочарувања и може да бидат во уште по-лоша состојба отколку пред да започнат со било каква. Значи, АБА методата бара многу работа. Бара соработка меѓу професионалецот и родителот, допринесува до многу значени позитивни промени, меѓутоа не е магичен. Не е лесен процес. Да, така, не е магичен. Имам уште никога на линија, само ќе ве замолам и него и вас со кусо прашање и вас кусо одговор. Добро утро, кому? Добро утро. Добро утро, повилета. Сакам да прашам ова, дали може ова ваќе што се нуди сега метода за детоксикацијата. Дали тие установи бараат од државата да може да покрива фондот за овие деца, нели да одидат и така. Се многу скапи тие, дали ја се кода, дали дуки вежди. Така, да. Тоа е премногу да се одели. И родителите немате да обстанат. Така, да. Ви благодарам ново конкретно. И јас би сакала да одговорам на оваа прашање, затоа што знам дека им е значено на родителите. И ние размислувавме како тоа да биде целата оваа... Да нема проблем, да има што повеќе родители. Така, значи како да се даде некоја пристапна цена за родителите. И размислуваме и ќе одиме во таа насока. На прво сакавме прво да се помине оваа обука за да имаме што да понудиме. Значи прво да се каже на државата, еве, има заинтересирани, еве, има ефекти, еве, работиме, заинтересирано стиме и ка професионалците, ка родителите, ајде нешто да направиме во врска со ова за да им го леснеме патот на родителите. И потоа можеби фондот може да им помогне. Можеби. Значи тоа би било наша желба. И сега дали ќе се спроведе, тоа би било сепак и зависи од другата страна. Така, ви благодарам за ова прво искуство или воведување во АБА методата. Немаме веќе време, но се гледаме повторно на друга тема секако. Ви благодарам и вам за овој прв дел, ја отворивме првата тема, а сега краток преглед на рекламен блок имаме еден до 8 часот, а потоа и вториот утрински преглед или информативен појас на телевизија Нова, па и втората интересна тема, бидете на телевизија Нова.